кратки најави за денес. Во Охрид нема дежурна аптека која обслужува ноќна смена. Граѓаните да не наседнуваат на измами со лажни сообраќајки и веднаш да пријават во полиција. Нуркањето има голем туристички потенцијал, но потребна е поголема промоција. Хаос во српскиот парламент, димни бомби, гаѓање со јајца, повредени пратеници. Трамп времено ја укина воената помош за Украина. Со содржините во дневникот започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Денес во Охрид по студеното и ветровито утро во текот на денот имавме сончево време со максимални 12 степени Целзиусови. Во среда на најголем дел од Европа ќе продолжи доминацијата на антициклонска атмосферска циркулација кој што ќе условува претежно сончево и релативно топло време за овој период од годината со дневни температури кои што се во пораст. На Пиринејскиот полуостров нестабилно време со врнежи од дожд, а во крајните северни предели на Скандинавија и североисточните предели од континентот со врнежи од снег. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува претежно сончево и ветровито време со појава на локална облачност. Дневните температури ќе бидат во пораст и ќе се движат во интервал од 16 до 21 степен. Во Македонија во среда студено утро со појава на умерен мраз и ниски утрински температури кои што ќе се движат во интервал од -7 до 1 степен. Во текот на денот ќе превладува сончево и потопло време со дневни температури кои што ќе бележат благ пораст. Ќе дува слаб североисточен и северозападен ветер кој што ќе достигне брзина до 15 км на час. Максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 9 до 19 степени. Во Охрид во среда по студеното утро со температура од -2 степени, во текот на денот ќе превладува сончево и топло време. Максималната дневна температура ќе се искачи до 14 степен Целзиусов. Во Охрид во четврток ќе превладува сончево и топло време. Минималната температура од 0 степени, додека пак дневната ќе достигне до 17 степени. Во петок претежно сончево време со појава на локална облачност. Наутро со температура од 2 степени, додека пак преку ден температурата ќе се искачи до 18 степени. Во сабота умерено облачно и топло време со сончеви периоди и со максимални 17 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Hemboy, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Hemboy работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата.
Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро лебот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Добар ден! Прво издание на Дневникот на ТВМ. Главниот туристички центар во земјава нема дежурна аптека која обслужува ноќна смена. Лекарствата после 22 часот се добиваат само преку брза помош, и тоа со упат од специјалист преку аптекарна повик, исклучиво за одредени лекови. Другите итни лекови се недостапни. Охрид нема дежурна аптека која обслужува 24 часа. Приватните аптеки кои имаат склучено договор со Фондот за здравствено осигурување спроведуваат дежурства, но само на повик. После 22 часот за итни лекарства мора да се оди во брза помош, откаде што се јавуваат на дежурната аптека по распоред, која впрочем е затворена, но на повик ќе отвори исклучиво за одредени лекарства, единствено пропишани од лекар-специјалист. Екипите на брза помош добиваат ноќни повици со барање од граѓаните, но се обслужуваат само неколку пациенти месечно. После 10 часот на вечер, дежурните аптеки отвараат само со валиден извештај од специјалист или субспецијалист и само за одредени лекарства. Ние имаме таа листа на лекарства за кои дежурната аптека отвора. Најчесто добиваме по 1 до 2-3 повици за информации за кои се дежурни аптеки, но пациенти со извештај од специјалист за кои што аптекарот ќе дојде да отвори, најчесто само 1 до 2 во месецот се. Охрид како главен туристички центар има потреба од дежурна аптека, но не само во летниот период кога има голем број на туристи, туку и во текот на зимскиот период. Граѓаните велат потребно е да има барем една аптека која ќе работи ноќна смена. Сега има потреба, имаме со стари луѓе, со мали бебиња, мора да има дежурна аптека во градов. И пак ние сме и туристички град, на лето туризам, туристи доаѓаат, има потреба од помош. По туристички град поготово. Треба да имаме. Да, како не. Ноќе немаме. Секако има, зашто имаме голем број на стари луѓе. И не дај Боже несреќни случаи. Собствениците на аптеки во Охрид велат сакаат да воведат дежурства, но се соочуваат со недостиг на квалификуван кадар кој би работел трета смена. Граѓаните да не наседнуваат на измами со лажни сообраќајки, а доколку бидат контактирани, веднаш да пријават во полиција, посочуваат од МВР.
Во изминатиот период во Министерството за внатрешни работи од страна на граѓаните пријавени се повеќе кривични дела измама, кои се извршени врз повозрасни лица. Сторителите ги доведуваат во заблуда лицата на тој начин што им се јавуваат телефонски и им се представуваат како службени лица, најчесто полициски службеници, и од нив бараат финансиски средства за ослободување од кривичен прогон на нивните деца или внуци, кои наводно непосредно пред јавувањето направиле сообраќајна несреќа со смртни последици. Измамниците ги контактираат жртвите најчесто на фиксен телефон, но има случаи каде што се контактирани и преку мобилен телефон со скриен број. А за да бидат поуверливи, во позадина се слуша глас кој бара помош, велат од МВР. Додаваат дека Министерството презема мерки и активности за расчистување на досега пријавените кривични дела. Нуркањето има огромен потенцијал да привлекува туристи, кој за жал во моментов не е ни половично искористен. Оваа атрактивна спортска активност треба да е дел од севкупната туристичка понуда на државата. Секоја година се поголем е бројот на странски туристи кои сакаат да нуркаат во Охридското езеро и да ја запознаат богатата флора и фауна во неговите бистри води. Туристичкиот потенцијал на нуркањето во Охридското езеро е огромен, но недоволно искористен. Оваа спортска активност треба да се најде во понудата на Охрид затоа што голем е интересот кај странските туристи за рекреативно нуркање, посебно кај оние кои сакаат активен одмор, велат од охридските нуркачки клубови. Во сите големи туристички центри, нуркањето зазема едно од првите места во понудата на хотелите и туристичките агенции водичи, вели Емил Јовановиќ од клубот за подводни дејности Охрид. И Охрид со тек на времето ќе се валоризира ова нуркање и овие напори што ги правиме сиве овие години, нуркањето да си го заземи правото место и туристите да може да го видат она што све го нуди Охридското езеро, пошто е баш уникатно и единствено. Ова што го имаме ние го нема никаде во светот. Значи овие врсти на риби, сунгери, значи полжави, тоа е све уникатно, не може нигде на друго место во светот да се види. И стварно мора да се посвети промоција голема на езерото и она што е во езерото. Подводните фотографии и видеа од охридските нуркачки клубови се шират на социјалните мрежи, а се и неизоставен дел од туристичките брошури, но потребно е да се направи многу повеќе. Државата и градот треба да го вклучат нуркањето во туристичката понуда и да го промовираат, бидејќи нуркачките клубови и здруженија не се толку финансиски мојкни, вели доктор Горан Балевски, председател на клубот за подводни дејности Охрид. Туристите и се многу заинтересирани за нуркањето, како што се заинтересирани за езерото. Со сите овие што сме го правиле години, од акции, од снимки, од подводни елки, гледаме дека последните години и доаѓаат луѓе за активен туризам, за нуркање, за прошетки. Некој иде обично, ние тоа што најповеќе не чуди, што ние одат со обична маска и пера и доаѓаат во клубот, ми бараат маска и пера и обично сака да види што има во езеро. Туристи од целиот свет специјално доаѓаат за да нуркаат во пештерата Врело на Матка, вели Слободанка Јакимовска од спелео нуркачкиот клуб Врело. Таа смета дека оваа пештера, која важи за една од најдлабоките во Европа, заедно со Охридското езеро, треба да се вклучат во промоцијата на туристичкиот потенцијал на Македонија. Македонија има Охрид, ова е бисерот на Македонија. Ја има и пештерава наша, меѓутоа Охрид си има своји убавини, дури за почетници во нуркањето, значи можат да ги видат убавините и на езерото под вода, што поинаку се доживува. Најинтересни локации за нуркање на Охридското езеро се на потегот од Љубаништа до Градиште, посочуваат нуркачите. На деловите каде нема многу капачи и сообраќај од пловни објекти е доста карпесто, доаѓаат претежно странци да уживаат во длабочината на езерото и да ја запознаат богатата флора и фауна во бистрите води. Агенцијата за храна и ветеринарство врши засилени контроли за увозното овошје и зеленчук за заштита од пестициди. Исто така, поради добиен лабораториски наод, позитивен на колиформни бактерии кај изворска минерална вода по потекло од Република Косово, под засилен инспекциски надзор е ставен и увозот на сите пратки со изворска минерална вода од оваа земја. Заради обезбедување на поголема безбедност на храната и постигнување на високо ниво на заштита на здравјето на луѓето, во услови на интензивирање на трговијата со овошје и зеленчук, Агенцијата за храна и ветеринарство го зголемува интензитетот на контроли на пратките со овој вид на производи кои се увезуваат во земјава од сите држави.
Засилените контроли ќе се реализираат со земање лабораториски мостри за испитување на остатоци од пестициди од секоја пратка. Мострите ќе се земаат на инспекцијските места при увоз, а пратките нема да се пуштаат во промет се до добивање на резултат со кој ќе се потврди безбедноста на производите. Поради добиен лабораториски наод позитивен на колиформни бактерии кај изворска минерална вода по потекло од Република Косово, спротивно на одредбите од правилникот за посебните барања за безбедност на природна минерална вода, изворска вода и друга пакувана вода, под засилен инспекцијски надзор ставен е и увозот на сите пратки со изворска минерална вода од оваа земја. Под засилен инспекцијски надзор во однос на микробиолошките критериуми за безбедност на храната се и пратките со безалкохолни пијалаци по потекло од Косово, каде во една пратка со лабораториска анализа утврдено е присуство на аеробни бактерии. За секој од наредните пратки со изворска вода и безалкохолни пијалаци по потекло од Косово ќе се земаат лабораториски мостри за испитување на микроорганизми согласно правилникот за посебните барања кои се однесуваат на микробиолошките критериуми за храната, информираат од Агенцијата за храна и ветеринарство. Кривична пријава против двајца лихвари од Охрид и за директор на основно училиште во Струшкото село Подгорци за фалсификување сертификат за познавање странски јазик. СВР Охрид поднесе кривична пријава против две лица на возраст од 42 и 45 години од Охрид поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело лихварство. Двајцата во периодот од 2021 до 2024 година договарале и примале и со присилба изнудувале парични средства од лице од Охрид. На тој начин пријавените се стекнале со противправна имотна корист од 9.715.000 денари. Ова раструга поднесе кривична пријава против 40 годишно лице од Струшкото село Корошишта поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело фалсификување исправа. Пријавениот, директор на основно училиште во Струшкото село Подгорци, набавил лажен сертификат за положен англиски јазик од филијала лоцирана во една соседна земја и го употребил во прилог на документи за избор на директор. По извршени проверки добиен е одговор дека лицето не е регистрирано во базата на податоци и евиденции во филијалата, информираат од Министерството за внатрешни работи. Ова е се во првиот дневник. Ви благодарам за довербата. Имајте пријатен ден.